Пред само еден месец, на 5 октомври, од страна на, како што ги нарекоа, познатите сечачи на црвени ленти, вице-премирот Ставревски, генералниот директор на ЕЛЕМ Чингоски, помпезно беше пуштена во погон модернизираната термоелектрана Битола 2, за која беа потрошени силни милиони евра, велат од СДСМ, и додава дека, за жал, функционирањето на истата траеше само неколку недели. Нашите информации говорат дека пред десетина дена предизвикан е сериозен дефект на турбоагрегатот на термоелектраната, со што вториот термоблок ќе биде надвор од употреба подолг временски период, може би и неколку месеци. Трагедијата да биде уште поголема, во саботата на 6 ноември предизвикан е дефект на цепководите на термоелектраната Битола 3, па и третиот термоблок беше во прекин со работа изминатите неколку денови. Ова значи дека во екот на грејната сезона, која потрошувачката на електрична енергија е најголема, двата термоблока истовремено беа надвор од употреба и комбинатот РЕК Битола работеше со една третина од капацитетот. Ковачевски постави неколку прашања на адреса на власта. Зошто надлежните молчат и го кријат далеко од очите на јавноста сериозниот проблем од суштинско значење за граѓаните на Република Македонија? Дали прекинот на работата на двата термоблока значи дека ќе има поголем увоз на електрична енергија со повисока цена од произведената во РЕК Битола? И со колкаво покачување на цената на електрична енергија ќе се оптерети семејниот буџет на граѓаните? Дали продолжувате со штетните политики и повторно ќе се слијат десетици милиони народни пари во џебовите на фамилијата од ДПМНЕ? И праша, што ќе се случеше хипотетички ако и првиот термоблок истовремено со останатите два од разноразни причини беше надвор од употреба? Во Македонија покрај медиумскиот ќе имаше и друг мрак, кој ви дава за право да се играте со судбината на граѓаните. Со ова прашање го завршија денешниот прес.